кога македонскиот народ правеше големи напори за национално и социјално ослободување од отоманското робство, се појави Димитар Поп Георгиев Беровски, роден во 1840 година во семејството на Поп Георги Димитриев од Берово. Основното училиште го завршува во Берово, а во 1858 година се запишува во Одеската духовна семинарија, од која поради својата бујна природа бил исклучен. По исклучувањето од семинаријата, тој доаѓа во Белград, каде што стапува како доброволец во Српската војска. По ослушувањето на војниот рок, се враќа во Берово и станува еден од главните раководители за борбата против Отоманската империја. Слуша дека имате гости? Да, имаме гости, но Беро воје. Татко ми е пријател, па дојде да не посети. Како да видав некој да доаѓа? Кој може да биде тоа? Турчине. Да, да, турчини. Чекай, чекай, чекай. Па тој е Кара Али од Петричко. Да плесете. Многу невести нападна. Ти слушаш, а нас сланите не ограбува, не плачи, мајки, не плачи. Мајче, не тревожи се. Слушай, Димитри, ти се молам, скри се некаде, засолни се. Зашто? Да не те види дека си тука. Отворете да ме пречекате како што е редове, Джаури! Повели, Аго, повели! Повели! Што ви треба, Аго? Што ви треба, Аго? Сусмори. Аго. Машала, машала, уговаѓа рука. Аго. Кај ви се можете невести? Нема никого. Сите се на работа, Ага. Сите се на работа, Аго. Сите се на работа. На работа. Што ви треба, Аго? Ајде горе. Не, Аго! Горе. Аго, ти се може! Не ради го конјот! Наполи на вреќ овес! Добро, добро, како? Машала, машала.
Što je ovo ovdje? Za koga je besteno? Kako za koga? Za nas. Za vas. To mi za nas zaga. Dođe si peni sa sredom. Dur! Ne ti! Stara ta. Petar, evo ga, pobedi Aga. Izbrže do pile na zetin. Vedno, Šaga, vedno. I vino! I vino! Brzo! Brzo! Daj mu bardako. Milost, Stefane. Milost. Milost. Ti davam česen pri Ljubanski zbor, dojka nema da pravam nikakav zilin. Dosta! Majke na matke! Dosta no! Ago! Ago! Molim se, neka ti prosti. Neka ti prosti ti lošo ki bide, Ago! Dimitrije, te molim se, te molim. Dosta no! Daj go jaš. Dimitrije. Stani! Dimitrije, te molim. Napred! Dimitrije, te molim. Vidam drug pat glavate letne. Marš! Evo, Lajfendi. Evo. Dimitrija! Dimitrija, sinko! Dimitrija! Sinko, Dimitrija! Slušaj, što ke pravim? Ako se vratiš, ti ga su negovite na bucu na zbojnici. Ne plaši se, majče, nema te poveke da se vrati. Razbojnik ima zborat moj zakon. Pankovice! Nema da pravi poveke za lumi. Što stane sa vas, Morica? Što da ti kažem, što? Šta stane, dedo Nikola? Ništa, ropstvo. Turci te kolat, Grci te pogarčuvat, Bugari te pobugaruvat. Samo puška treba, ništa drugo, puška. Tak, jas ne možem da go trepam poveće ovaj kućeški život. Ne plaši se, odgotuvam go stanijama našim makedonskim. Ki se slobodimo da li ropstvo. Aj, Suzane. Dimitrije.
Дмитрие. Не грижете се, аз пак ке наврат. Дмитрие. Останете ми се здрави. Здрави. Слушай, да дойдеш, Дмитрие. Кво е добро, Димитрија? Какво добро, многу лошо стана, Коста. Кога било арно, брате, кај нас? Току кажувај што толку лошо станало. Кајде да или одведеме, имам да му кажам нешто многу важно. Таму е. Ајде со мене. Ајде. Дедуиле. Здраво, живо. Што те натера, Димитрије, да дојдиш? Дедиро. Сигурно имаш нешто важно. Дедуиле, само што бев дошол кај Чорбаджи Панко да го посетам и сакав да седнам кога влета девојчето преплашено од чардакот зашто го видела Каралиот Петрич. И? Му ја отиче ли глава? Не. Не, ама. Дедуиле, вети тој дека повеќе нема да направи ниједен зулум. Па бе, тој е голем јунак, само... Кој знае? Се заколна во Алах. Тука, да те прашам. Нема ли да биде добро со твојата чета да влеземе в селото за секој случај, Каралија да не го запали? Сигурно, кога не му ја отсече главата, сега ќе треба ние да мислиме на него. Тук, што сакал да ти кажам? Кажи. Владикат, грчкиот владик. Го знам. Оди од село в село и со ќоте ќе собира владичнината. Згоре на се со сила сака да ги погречува македонците. Не чека многу тешка работа, Дедиле. Условите се многу тешки и како прво ќе мораме ние младите да ги натераме да учат и пишуваат македонски. А потоа ќе мораме добро да ги организираме за да знаат сами како да се бранат од секакво робство. Не е лесно, Димитрија, ама ќе успееме. Утре е Света недела. Оберово ќе дојде крчкиот владика и ќе сака службата на крчки да служи. Е, нема да може. Ова наша црква е градена со пот и крв. И никаква грчка пропаганда нема да може да успее. Е, Бога ми, нема да успее. Ти организира ги твоите луги, беровчани, а јас мојата чета. Па ќе видиме дали ќе успее. Добро. Костадине! Тука сум, Димитрија! Донеси ми го конјот. Беровчани се веќе организирани, дедуви. Од утре веќе во Берово нема да има никакво грчко влијание. Остани ми се здрави. Ај се здрави. Ајде. Големо јуначиште, Дедуиле. Костадине, татко му беше многу храбар човек, а мајка му честита и умна жена. Добро ги познавав. И Димитрија е у мене. Ќе биде голем јунак. Јунак со лавовско срце. Го штити народов не само од османлиите и бугарштината, туку јави и од грциве. Кои сакат да не погрчат.
Dimitrija? Dimitrija, otvori, ja sam. Dimitrija! Gdje je to Ljilja? Aj, Bila, Bila, blizi nad. Ajde, bucni ovdje. Budite otvoreni. E, tako, vliko, vliko, vliko. Dobro, kada je Dimitrija? Trebaš je danas da pristigne Sofija. Vojvodo, Dimitrije je Voberovo. Uglavno da ješi da bili ovdje? Što? Da ne se slučilo nešto? Ne, ništo. Otkako go isteravte vladikata, mnogo Turci se iznad sobra Voberovo. Pa mislev ne je posiguro da ne dođe vo manastirov. Najsigurnijek je da je sona sa četota. Dodim? Ajde, Vojvodo, po mene. Kaj nas je? Dilo. E, daskale, daskale, čovjek ne može da te najde, bre. Kako si? E, blagodaram. Dobro, kako si mi ti? Dobro. A? Dilo. A? O, zao, panku. Dobro, daj, ne. A, dobro, daj. Ajde, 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 bujrom se. Ajde, ajde. Ove. Donesi po jedno rakiće da se napije. Vjetnaš, vjetnaš, gdje dove sam. Ajde. Eve, vjetnoš. Kažu je da spri. I loši Arno je da bi. Ha, be za lošo to znam, ama. Ima li nešto Arno? Sve si izmešalo, Dedilio, što ne znam što je Arno, a što lošo. Ševčenko, Taras Ševčenko, tvrdi deka sve ušte jedinstveno može da se dejstvo samo su iznenadni upadi na četite. A ono i Kalbnikov, što ga donesao za taman. Mm-hmm. Mi se vidi da je pohrabar, se soglasi za ostane. Spolaj mu na Boga. Koga počnuvam? Pred da počnemo, treba da molčimo. Razbiram. Se sobira Asker ovde v Oberovo. Pobelite se. Ajde, na zdravi. Ajde, ajde, zdravi. Ajde, zdravi. Zdravi. Zdravi i živi. Polavi. Ajde. Ti pa se, Kividore, sam nešto da si kasnite.
Не, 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 не. Како не? Не сум толку главен, бре, пред да се светнахме, помина поред вашето трло и таму се налукав млеко. О, кога би до тоа? Ако, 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 кажи, кажи, ако, донеси го зелникот. А ја се... ќе одам до трлата. А вие работете? А за вас станијето? Гледајте тоа да биде што може побрзо, зашто овој кучешки живот повеќе не се трпи. Ќе биде, Панко. Ајде, се види, со здравје. Со здравје, Панко. Ќе се видиме. Ајде, со здравје. Со здравје, чувај се. Доскали, ти знаеш дека Царево село го ослободив? Знам, не кажа русњаците. Треба да бидеме предпазливи и лукави, Доскали. Едно мисли волкот, а друго овчарот. Добро рече Панко за останието. Не може повеќе да се издржи. Дедуљо, само не смееме да ја повториме грешката од Разловци. Мораме да спасиме се што може да се спаси. Затоа востанието ќе окренеме во Кресненската клисора, нема малешевијата. Веќе ги собравме четниците во Кресна и го одредивме денот за почеток на востанието. 4-5 октомври в зори. А биде не ова нека уидрно? Не. Еве. Погледни и сам ќе се увериш дека Кресна не е погодна. Доскали, јас во тоа не се разбирам. Знам само едно, дека Царево село го ослободивме. Малешевијата е подготвена за востание. Јас со моите луѓе почнав тука и тука ќе остане. Не така, дедуљо. Дедуљо, сега ние ќе напишеме наши правила македонски. Ќе создадеме устав на востаничкиот комитет по кој ќе го водиме востанието за ослободување на Македонија. За создавање на слободна македонска држава. Јас реков, Даскале, на овој народ не му треба политика. Нему му е потребна слобода. А кој ќе го прави тој устав? Јас. Ти? Да. Е, Господ на помош. Хајде, нека тој не работат само... Не верувам многу, Даскале. Верувај. Да не видиме пак измамени. Востанието беше објавено на 5 октомври 1878 година в зори. Соединетите македонски чети, под раководството на Димитар Поп Георгиев Беровски и Стојан Карастојлов и други, извршиле напад на Кресненските анови, каде што била стационирана една поголема турска воена единица. Во исто време, востанали и селаните од блиските села. Во овој прв напад учествувале околу 400 востаници. Бојот продолжил и на 6 октомври и траел 18 часа. Завршил со победа на востаниците, биле заробени 119 турски војници и 20 офицери. Ова востание е познато како Македонско востание. Добар ден. Здраво, Ева. Даскале, ги разгледавте ли правилата од уставот? Јас им ги читав, член по член. Добре. Ќе речете народот сам да си го каже своето мислење. Луѓе, ова не е играчка. Од ова зависи нашата иднина. Така е. Ај. Види, војводо. Направивме секако што пишува во уставот. Така. Избравме селски капетан, поставивме стража, собравме храна, болница, се, баш се. Одлично сте направили. И ве молам, придржувајте се по напишаното. А ме интересира,
Како гледате на целото од нашето востание за создавање наша македонска држава? А може ли да има нешто друго, војводо? Уставот пишува се. Целото го прифати уставот. Кој стави мур, кој подпис, да ти го дадеме ли? Чувајте го за вас и придржувајте се по напишаното. Дели или јас ќе појдем во другите села. Само чувајте се. Не ни се душмани само османлиите. Знаете што му направија на војводата Стоја? Море се извлекува мамичето нивно. Ке ги најдам и под дрво и под камен да се. Само да помине зимава за напролет. Со Божи име, напролет ќе окренеме целиот народ во Македонија. Ако даде Господ. Ќе даде.